Мојата животна цел е луѓето да живеат подобро. Да имаат подобро здравство, да имаат социјална сигурност, да имаат подобри пензии. И се разбира, проблемот на стечајците дефинитивно да биде решен. Јас за 6 месеци можам да се избора и за Законот за здравство, за Законот за стечајците и за најниската плата на работниците. Јас можам да се изборам за Македонија. Сонце. Коалиција за Европа.